Најновиот биланс на потврдени новозаразени со COVID-19 во живо во вечерните вести на Канал 5 разговарам со пулмологот доктор Дејан Докиќ. Господине Докиќ, добро вечер и ви благодарам што сте дел од вечерните вести на Канал 5. Еве, уште еден неславен рекорд пробивме со бројката на новозаразени. Кажете ми, дали постои причина да бидеме загрижени и дали се очекувани ваквите бројки? Видете, прво добро вечер на сите. Овие бројки сите знаете дека се очекувани, бидејќи многу поодамна беа најавувани во есенските месеци. Очекуваме поголем број на пациенти заразени од причина што кога е поладно се групираат луѓето и престојуваат подолг период во затворен простор. Меѓутоа самиот број мора да почнеме од почетната карика во ланецот на зараза, а тоа е самиот пациент, односно граѓанинот, кој што во голема мерка сме сведоци дека не носат како што треба или не носат воопшто или неправилно носат маски, кои што се навистина во овој период представуваат голема заштитна мерка. Понатаму, имаме пациенти кои што имаат лесна клиничка слика, не се јавуваат на лекар. Имаме пациенти кои што кријат дека имаат симптоми со цел да не бидат после тоа изолирани и да не може да ги вршат активностите. Некои воопшто и не ни признаваат дека постои COVID. Значи, веќе ви набрав 5-6 причини кои што би можеле да се одговорни за поголемиот број на заразени. Секако масовното собирање и непочитувањето на мерките представува уште еден хазард и опасност за понатамошно ширење. Дополнителна причина предпоставуваме и тоа што веќе навлегуваме во период на настинки и грипови. Може ли да ни кажете една или две разлики помеѓу COVID и настинка, која што би можеле граѓаните да разликуваат? Дали се работи за симптоми на COVID или за обична настинка и грип? Па вака, јас прво би ви кажал дека симптомите се разликуваат во мала мерка помеѓу настинка, грип и COVID-19. Значи, веќе имате три различни клинички слики, многу слични, морам да признам, меѓутоа постојат можеби некои мали разлики со тоа што кај настинката ретко има покачена температура. Кај грип и кај COVID-19 редовно има покачена температура. Течењето на носот на бистар стаклес секрет е карактеристичен за настинка. Во помала мерка е карактеристичен за грипот, додека скоро и да не е карактеристичен за COVID-19. Понатаму кивањето исто така е знак на настинка, помалку е карактеристичен за грип, а скоро да не е карактеристичен и да не постои кај пациентите со COVID-19. За разлика пак од сите овие други, кај овие пациенти имаме, не кај сите, но често пати, имаме отсутство на мирис или намалено чувството на мирис и на вкус, што не е случај кај пациентите со настинка и со грип. Исто така и кај едните и кај другите имате болки по телото, по мускулатурата, нешто почести се диареите кај грипот во однос на COVID-19 и секако дека настинката е со најлесна клиничка слика и пациентите за брзо време се опоравуваат. Доктор Докиќ, од Светската здравствена организација, еве, денеска конкретно, алармира дека овој така наречен втор бран на COVID ќе донесе и зголемен број на смртни случаи. Дали тоа е очекувано и зошто е тоа би било така? Па не знам зошто би се очекувало поголема смртност, евентуално можеби затоа што во ист период ќе се јави и грипот и SARS-CoV-2 вирусот ќе предизвикува и понатаму COVID-19, доколку кај некоја особа дојде до компликација и е заразена од двата вируса, секако дека смртноста многу поголема ќе биде, отколку да тие пациенти заболат само од инфлуенца Б, најверојатно, тоа е вирусот на грип оваа година што ќе биде, или пак од SARS-CoV-2 што предизвикува COVID-19. Најважно, јас ќе ве замолам, најважно е имуниот одговор на секој пациент, на секој особа, која што е различна, затоа можеби некогаш и ќе се запрашате зошто млади одат, затоа што нивниот имун систем не е спремен да се справи со еден тежок вирус како што е и агресивен како што е SARS-CoV-2. Вие знаете дека има пациенти по неколку пати можат во текот на годината настинки да добијат, некои добиваат еднаш или два пати, некои со многу потешка клиничка слика 7 дена, некаде 10 дена, некои само за неколку 3-4 дена и веќе проаѓаат. Самото тоа говори дека имуниот систем кај едните и кај другите е различен. Па додека настинката е вирусно заболување кое што не е голем предизвик за имуниот систем, скоро сите имунокомпетентни пациенти лесно го проаѓаат, некој потешко како што кажав, меѓутоа не завршуваат смртно. Додека пак за еден ваков вирус инсуфициенцијата или недостатокот, некои недостатоци во имуниот систем веќе не може да го совладат овој вирус и доведува до тешки компликации или смрт. Значи јас би рекол дека освен староста, коморбидитетите, дебелината, диабетисот, кардиопулмонални заболувања, бубрежни и така натаму, исто така и способноста на имуниот систем да се справи со вирус е многу важен, дали некој ќе развие тешка клиничка слика и дали ќе почине. И доктор Докиќ, сосема на крај еден сублимат од вашите совети кои што ги дадовте на почетокот од разговорот, кој би бил оној главниот? Па јас, значи милион пати е кажано и јас ќе повторам еве милиони првите пат дека треба да се носат маски. Јас можам лично да ви кажам. Порано знаете сами дека во време претходните зимски периоди кога имаше и грип и настинки, ретко кој носеше маска. Дури го покажуваа со прст ако беше во некоја средина кај што има адолесценти или ученици. Меѓутоа, откога се носат маски? Па редуцирани се и вирусните инфекции што предизвикуваат настинка. Ја верувам дека истите тие N95 маски доколку се носат правилно и онаму кај што треба и онолку долго колку што треба, ќе ве заштитат не само од COVID-19, туку и од грип, па и од настинки. Доктор Докиќ, ви благодарам што издвоивте време да бидете дел од вечерните вести на Канал 5.